Прес на ВМРО, промените во болницата, СДС ги скри зад градоначалничката кандидатура на Благој Бочварски. Со веста за својот кандидат за градоначалник на Штип, СДС сакаа да ја скријат чистката во здравството. Животот во Македонија пропагираше еднаквост за сите, но донесе реваншизам, страв и несигурност на работните места во Штипската клиничка болница. Во време кога изградбата на новата клиничка болница е во застој и најважните апарати не функционираат, новиот директор подели решенија за промена на работните места на над 40 вработени во болницата. Од ова ВМРО го констатира следново. Очигледно е дека дојде животот само за блиските на високите лојални функционери во СДС, а на останатите вработени во здравството, наместо подобри услови за работа и повисоки плати, им ги оставија предизборните ветувања за живот во Македонија. ТВ Стар денес се обиде да добие одговор од директорот на клиничката болница Ален Ѓоргиев на обвинувањата на ВМРО-ДПМНЕ, но и покрај нашата упорност тој не го подигна телефонот.